Сакаме да патуваме, да откриваме, возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари, што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра волја и со добри желби. Little man, he carried to God every day. He shot a man on a West Virginia line. I'd have seen John Hardy getting away, poor boy. I'd have seen John Hardy getting away. Thought he was free. A saved a man and he caught him by the arm. And Johnny come and go with me, poor boy. And Johnny come and go with me. Thank you.
за дочекот на православната нова година, од секогаш во нашата земја имало богата традиција. Иако во разни реони се одржувале и различни адети, таа кај населението била пречекувана со голем интерес. Некога забранувана, а последниве години зема се поголем замок. Годинашниот дочек на православната или стара нова година, како што се вика кај народот, го одбележавме во селото Буково. Таму најпрви присуствувавме на палење на огновите и со аматерска камера снимивме дел од настаните што се одвиваа, а на самиот ден во Буковскиот манастир се одржа традиционалната средба на која присуствуваа не само буковчани, туку и многу други буковчани. Сите мали, во палеше највозрастниот, се редеа и разни обичаи, се додека не се вртеше мазникот за да се пронајде паричка. Морот кај сакаме? Ајде. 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 Во кој ќе биде, тој ќе биде стрекни. Ајде. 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 Јас сум Петар Мондовски од село Буково, жител на село Буково, од Средна Мала. Денеска ние стара нова година, честито да ни е на сите и на цели македонци и православни. Овдека традиција е повеќе од 80 години. И секоја година, од ден на ден, е подобро и подобро. Меѓутоа, дојдовте многу рано, второ полувреме да видите уште подобро. На почетокот сте. И да се навратите пак
постои овде, да видите, те уште луѓето припремаат дома мазници, зелници и пијало кој не е доеден. Мора да го прославиме. Вечерава се врти мазнико? Вечерава се со паре. На тој што ќе му падни? Најстретниот ќе види цела година најстретниот човек. Кој луѓе се овде? Од која? Овдека се одстрелната мала. Ајде да ги не бројте. Овдека одстрелната мала комшијата Деви Главески фудбалеро. Поранешниот фудбалер и репрезентативец. Стално по една оцена повеќе му клавав во фудбалот. Вистина ми клаваше. Ама голгетер беше добар. На Тони Мицецки поќе му даваше. На Тони поќе му даваше. Александар Сокрески, Александар Зенговски е тука моментално, Славе, тука е. Како е бе? Драга, старото? Драга, Мурджерски. Мурджерски, Славе, Драга Соклевска, Славе со Силму, Милен Мрсковски е тука. Ама допрво ќе идат, се не можем сите. Добро, и ние ќе се навратиме, да се може навратите, после ќе да видиме са негде, да одиме и друго место. Да. Пова му... Драгица, во Буко родена. Та година сум родена. Која та и та година? 32. Кај ви е куќата вас? Еве овде, кај што сум родена, долу се за... Пред вашата куќа стално се пали огно? Стално. Колку години? Или уште од кој бевте мали? Кога сум дојдена, мала стално се пали. Што ќе се случува сега овде? Се пали огно, вие жените се напивате или само мажите? Не, мажите. Имате роднини негде во странство? Јас имам пецо во Силковски. Кај живе? Во Холинго. Пашто? Кажи Пецо те прашува. Австралија, во Австралија. Го поздравуваш него? Го поздравувам. Таму пала два каоган или не? Не, таму не пала. Тука кој ќе иди ме прашува за огно, за коледе, за ти работи? Знално. Здравијето како ве служи? До сега пала на Господ. До колку сато ќе седите вечерава? Уше троќе, после да ќе си удам, ама децата нека седат. Децата до кога седат? Цела ноќ? За бајле. Напиени или така? Така. Ќе пријат. Ја сме нема е, добро вечер, добро ни дојдовте. Ова наша мала. По традиција, ова мала се вика Бамбуркотер. Секој мала си имаше своја мислам презиме на малата. Ова е Бамбуркотер. Идаќе улица на улица. Идаќе улица, како улица, што постаја порано, не е улица, не улица. Иначе ова е традицијата стара, престара, да речеме, стари дедовци, предедовци, останат овака огно, со овде вака седење, дружење, еве скараќе си направиме, обнојте ме, сегде застапени, со трва добри. И мислам, дека ова и треба се зачува и за овие генерации, малите, еве со нас се тука, се дружат, покажаме како да биде. Овде имаше многу деца. Имаше порано, дека беше по живо, имаше поќе народ, поќе деца, сега изселено. И сепак една чудна работа, бев и странство, и обадам Австралија. Поседив таму 3-4 месеци и се погодиме баш на овој ден. И ги собрав таму од 100 држави луѓе. Малтези, кинези, јапонци, црнци, сите и браќа ми таму што ме седе. И таму му направи ваква веселба со оган. Да палите оган, што ми дозволи државата таму, што сите работи. И како ја примија таа работа? Па се чудо не видели. Не знаете и шо е оган. Зошто оган ме ми стрел ноќ и да гори вели и вече ме колбаси во сред лето. Тоа веќе таму лето. Шо алкохол пиевте? Таму ракија нема. Ракија, јасно се од дома. Тие кинезите ги испијали, тие вели шо е ова, вели оган. Не вели оган, не отруве. И тие се чудо, се чуде дека ракета јака му е нашата и реков ова ќе пиете од кај ова од Македонија му вика. Ракета од Македонија. А ти што пие? Ти ракета пие? Комова наша бугоста. Не, од таа што носеше. За песна, песна ќе има и песна? Тие,
Песна ќе има мазни, ќе вртите или посетите? Да, да, да. И тука традиционално тоа си, тек утре се те во фамилијата, дома, секој покуќи ќе се врти. Буковски манастир посетите, ојме утре, Савајле, 8-8 и пол ојме, да, говорите си ојме Буковски манастир, таму е забавно многу. Манастиро си чека, госпа, има свирки, музики. Тука е интересно, горе во манастирот, дека тоа е како празник на манастиро, си дава мезе, работи, пијачки горе, народ има доста, долго, значи, шо ќе види многу, многу весело. И секоја година си ојме нови ден, горе во Бугарски манастир. Прошлата година нас ми падна паричката, на син ми оствари ми падна паричката и како сегде каде шо паѓа паричката, носи стреќа, така и нас ми донесе стреќа. Ми се роди вуче, се вика Лијам, шведска е, мислам, таму ми се роди. Добро и поздрав нека е издошле јаните до сите. Се надевам дека и оваа година јас приготвував мазник и сите мислам се собрани, сме собрани сега тука. Се надевам на среќниот обидник и него ќе му донеси многу среќа паричката. Секој година тука се собираме на овој малски оган и си вртиме мазник, се веселиме за старата нова година. Како и ни цело село шо има малски огној, и си, мислам, и тие си приготвуваат свој мазник, си вртат мазник, се веселат. Со што е мазникот подготвен? Со, се знае, со изварка. Со изварка? Со изварка е мазникот подготвен. Мислам, тоа е традиционално. Вие го подготвувате? Да, да, да. Кој ве научи за таа работа? Да ти кажам, свекрва ми беше експерт. Беше и од свекрвата? Да, од свекрвата. Само тоа го научивте од не или други работи? Не, многу работи научи. Има млади, научат многу од свекрвите? Не, грешка, може би ние малце сме од постарата генерација, па научихме малце поќе, ама се радувам дека и младите учат многу, ќе научат од нас. Ајме. Имаш уште? Степан, ајде, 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 парче, ајде, срамните се. Еве, онде. Некел. Ајде, дицо. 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 Gelini bana. Gelini bana. Gelini zdravi, živi, radosni, sve ide za radost, ugo. U godini da si je dočekame novata godina. Da se predstavite. Vicovska Lijana. Како се чувствувате? Многу весело, радосно. Годинава ми тргна со радост, ми се жени по малио син, еве ми падна парето и дај Боже внучиња да си имам ова година. Амин. Не оди, не оди таму, ваму. Ваму? Ваму? Ей, ваму, вочи да ве гледа, е така. Вие сите млади сте? Да. Ајде ги слушниме сите имиња и презимиња, ајде. Еден по еден. Прво ти почни. Јас. Како се вика? Ајде. Чија си? Презиме, име и презиме. Ирини Халари. Ајде, другата. Имаш Калиновска. Другата. Изабела Бојлевска. Викторија Јасиновска. Вие сами... Чуковска. Ајде, ајде, други. Ами Балтовски. Тонио Јарес. Браво. Вие сами се берите младите оде? Да.
Мазник имате подготвено или од дома ви дадоја? Девојчинета, знаете ми мазник да спремате, не? Да. Браво, сајде ние ќе продолжиме натаму, бо да си поминете. Ало, добро, кога се собрани. Има луѓе, горе, нема луѓе. Да се, да се представите, име, презиме. Ленче Брешовска, ете, парето, среќа година. Како се чувствувате? Многу сретно. Весело. Се надевавте на вакво нешто? Не, ама ете изненадно. Ај, то стае. Додека на повеќе места горе огнови, а ние шетавме од еден до друг, еве некои податоци за селото Буково. Селото Буково се наоѓа во јужниот дел на подрачјето на општината Битола, на источните падини на планината Баба со Пелистер. Селото е во непосредна близина на Битола, на само 1,5 километар оддалеченост од Буковската населба. Од тие причини, оваа населба е вклучена во приградска рурална зона на Битола. Селото е ридско, на 770 метра надморска височина. Од исток се граничи со Крстоар, источно е и Буковската населба, западно е селото Горно Орео со падините на Баба планина, кои продолжуваат кон прекрасните изворишта на Неолица. Буково секогаш играло важна улога во револуционерните движења на македонскиот народ. Буковскиот народ има и карактеристичен говор со посебно нагласување на зборот, со локализми кои се среќаваат само во ова село. Буковските свадби биле надалеку познати по веселба и гостување. Населбата го добила името по Буковата шума, со која била целосно завиткано во Букова шума. Името Буково во основа е произведено од фитонимските апелативи бук или бука, а се однесува на бука, листопадно дрво со широки лисја. За ова село може многу да се зборува. Доволно е само да се спомене Буковската пипер, која што прерасна веќе во официален бренд. Селото во известно време започна да се иселува и денес многу негови жители живеат во Канада, Америка и Австралија. Но не ги забораваат своите корени, честопати се враќаат, посебно кога се одржуваат некои верски празници или за време на летните периоди. Селото Буково е голема населба која што во 71 година броела 2792 жители, но во последно време се повеќе се иселува, така што од ден на ден населението се намалува, но не се забораваат некогашните адети што се празнуваа од сите негови жители. Празник на селото, односно слава на селото, е Свети Сотир на 19 август. По последните години во селото започнува да се развива селски туризм. Овој манастир е познат и по тоа што во него некогаш престојувал рускиот конзул Росковски, кој заедно со Крсте Петков Мисиевско враќајќи се во Битола, беше убиен при влезот на градот, заради што спомени над него, на тој настан се негува и ден денес, а во манастирот посебно постои плоча на која што е регистрирана средбата што некогаш се одржала во тој манастир. Пред извесно време, ние за селото Буково подготвивме посебно интермецо,
кое во оваа прилика повторно ви го емитуваме. Thank you.
Во населбата Буковски ливади, каде се преселени дел од жителите на селото, разговаравме со 90 годишниот Васко, кој тој ден го одбележуваше и менденот. Еве што регистриравме во разговорот со него. Јас сум Димитријски Васил, потекло од Струшките села Боровец, живеам сега како пензионер во Буковски ливади. На мојата викендица што имам близу до Буковска населба. После смртта на старата, овде долу да живеам, а преди тоа живеев во долу Буковски мост кај Шлункарата. Бев 4 години командир во Велушина. Роден сум 5 ноември 26 година. 90 години. Сега имам 90 години. Него во 90 година. Иначе имам два сино и ќерка. А ќерка ми е мажена за Миле Мрсков Буково. А два сино имам, живеат во населбата Буковски ливади, новата населба. А како командир на станица бев во Источна Македонија многу време. После дојдов во Велушина. Во Велушина бев од 61 година. Кога беше логрот Лаврион, Лаврион логрот беше тога, и Велушина, и сите села беше живи почки. Тога се одеше Австралија, што одеја некој, јас подпишував изјава, така речено, документ, да кој одите Австралија и кој не одите. Тога Австралија се одеше преку бродовите, не авионски, со бродо, преку море. Тога постоеше логрот Лаврион. Имаше многу бегства, многу бегунци. Чак и од нашиот терен одвек имаше бегства. Од Лажец, од Велушина, нарочито имаше од Буково, од другите места тукашни, овде кој бе. А исто се убаве бегунци од Србија, идеја тука, и бегае за Грција. Логрот Лаврион беше една база на бегунци. Некој од таму што бе помлади изеде некој компанија во овај од западните земји, помладите, постарите некој во Австралија, некој ги врати назад, лежеа по 15 дена затвор горе во Црнмус и ги пуштае после. Значи не беше некоја не знам каква строга казна што би се преше прогоница за тоа. Буково беше поживо село. Буково имаше можда секоја втора куќа луѓе. Сега ги нема. Буково има подведење секој ден јас патрола подведење. Затоа што беше поживо селото. Имаше стари луѓе што ги памтам. Пупушо, Павле, Јосиф... Бабаджа. Бабаджа, тоа беше... Боше Бојлев. После имаше еден други Јосиф. После имаше еден онај, како се викаше, богати, Андон, Зипеј, разбираш. Штурец. За поја Велуши нас, која боја во Буково, ме пречекуваја луѓето, разбираш, што тие старите. Имам голем, мове со ними, и кој ќе рече, дојде командир, значи дојде, има нешто тука. Колко огнови се палеа? Се пале, пеше со огнови, се пале и почки може во Буково. Почки се пале. Други адети какви имаше? Па слушай, други адети, селска работа, јас бев имал пријатели големи Буково, кај Боше Бојлев, кај Јосе Бабажа, кај Андона Зипев, разбираш, кај други течи таму, одеја куќа појав таму, разбираш, се пеше, се сечеше, она, како се рега тоа, се бараше парето, се сечеше лебот, разбираш, имаше јадење добро. Паша, едно, друго, течето и работи, разбираш, има други пријатели. Ѓорѓи Цицко, татко беше моја годиша, мој постар нешто, али ме чекае многу, има големи пријатели. Со музика се прославуваше? Богам со музика. Топан имаше чак дента, разбираш, а сечем, разбираш, Буковски топани имаше, не со други за топани, разбираш, доаѓаја горе Буково. Од Буково или од други места? Од други места доаѓаја во Буково, разбираш, да свират, да играт. Оде ја, чак и покуќи оде ја, свирачите, разбираш.
Сега си дойде покуси, покуси от река, ой, кай води, те си там. Абе, поживо беше, поживо беше, неко сега, поживо беше. Оди на мест тя работа пак. Овде, са моят доваден от 60-та година, така нещо беше, се уключи во съвест на борците, предвидеше общество на едно време, легално общество, имаше те стреси, значи активно общество, 44-та година. Во 5-та бригада, 3-ти батальон, бе в курирна батальон. Кај правоборците, па онај Макси имаше еден правоборец, Магди имаше правоборец од Прилепската бригада. Ко влегов обдека во каза, сега знам, борците, многу нешто постигнав, не постигнав, не го предложив да се стори нешто. А тоа беше, кој беше Стане Трајковски, кој беше Гавро Пановски, па сега Сане Милевски беше прво. Сане Милевски беше прво. Имаше една делегација од Скопје, овде, имам некој састанак. И така ми даде умот мене, памтам да го, да, пошто местна заедница наша, се викаше Стив Наумов, и предложив да подигнеме една биста на Стив Наумов. И по мој предлог, и Митко покојни, то беше тога, владееше социјал-демократите, ние добрие сети работи, и пред местна заедница подинавне биста на Стив Наумов. Биста подинавне, и отстопли ме, која тие за ова нешто заслугува вас, кој што го предложи, да го направиме ова нешто. Наредниот 14 јануари, по Буковскиот манастир Свето Преображение, најпрвин се одржа собир во црквата, а потоа свеченостите се заредија, завршувајќи со заедничко оров. Јас сум Трајан Дојревски, председател на црковниот одбор од село Буково. Денешниот ден го славиме или ја дочекуваме новата година, а ја испраќаме старата 2015. Традиционално, значи, за овој ден се збират верниците да го прослават празникот со топла ракија, со пивки, со салати. Посетеноста малце е намалена. По минати години имало поголема посетеност. Сега е намалена посетеноста, али сепак добро беше. Се доаѓа од вечерта, се пали оган, преноќеваат тие што сакат да преноќат, и така се седи цела ноќ на оган. Колку мина имаше што остана ноќеска? Ноќеска што остана имаше 500 души. Во текот на годината манастирот колку е посетуван? Во текот на годината манастирот се посетува скоро секоја недела. Скоро секоја недела. Ова година манастирот е посетен преку 1700 посетители. На овој манастир доаѓаат невладени организации. Имаше невладена организација од Германија, од Полска, од Србија, од Косово, Скопје. Тука имаја некои часи, одржуваат часи. После посетеноста доаѓа бугарскиот амбасадор. Скоро често, 3-4 пати во година предоаѓа. Доаѓа рускиот амбасадор. Прошлата година беше рускиот амбасадор од Русија и амбасадор од Руси од Скопје на посета тука. Доаѓа конзулот српски со Српското здружение. Одржуваат некоја прослава тука во чест на Свети Сава. Значи, посетено... Буковци од странство, кога се враќаат, доаѓаат тука? Нашите буковци, да. Тоа, од диаспората, ќе се види на самото сега кога ќе... Донираат нешто за изградба? Да, донираат. Ќе кажам сега внатре во салата. Вие ќе поднесите извештај? Да, ќе поднесам извештај. Добро. Ова година, кој го подарија, кој се одсутни, го
го посетија манастирот парично. А, ќе кажеме и за минатава година што помина, кои наши селеници го посетија парично манастирот. Јас сум Јован Бучуков, Буков. Ево 58 година ми е околу 30-40 години. Имам овде како веќе една стара традиција од вечер. Уочи стара нова година Василица, палиме оган и таа со спиење, со сите работи, како да кажам, и да остане и понатака да се прослава. Веќе времето е сега моментално добро, а има и диме, и со снегови, и со сите работи. Како поминавте с нощи? Много убаво, како и другите години. Видите, времето ни е најидеално за вакви. Во конаците колку луѓе може да преспијат? Во конаците можат многу луѓе да преспијат. Може негде околу 50, може и до 100 души. И сестри, другарки и другари, како и секоја година, така и оваа година, се собравме на овој убав ден, Божји храм
Свето преображение, да ја дочекаме новата 2016-та, испратиме старата година. Како прво, во моје име, во име на Црковниот одбор, како и негово високо преосвештенство, митрополит, преспанско-пелагонисти и администратор австралиско-новозеландски господин Петар, вие честитаме новата 2016 година и ви пожелуваме добро здравје и долг живот. Денешниот ден, покрај вие што сте присутни тука, манастирот го посетија и од диаспората. Денешниот ден испратија и наши кои се одсутни, се заузети, се на работа. Така да, подариле Томе Стојковски 1000 денари, Анета и Томе Кркачовски 100 долари амерички, Петар Мондовски 1000 денари, Виолета Антони и Лупчо Мандрови 50 евра, Вера и Никола Балтовски 100 долари австралијски, нека видат, ај трека се спира малко. Лена Пандо Брешовска 500 денари, Петруш Петревски 300 денари, Мендо Стојанов Чачовски 200 долари австралијски, Станко Гламчевски Канада 100 долари, Васко Србиновски Комаро 100 долари австралијски, Мичо Василовски Поповски 100 долари австралијски, Цвета и Вера Мафиловски од Канада 100 долари, Ване Јаревски Шведска 500 круни шведски, Вера и Пандо Мажевски 100 долари амерички, Тони Ѓоревски Америка 100 долари, Милена и Фида Неделковски 50 долари, Горица и Ристо Ѓоревски 50 евра, Трајче Балтовски Кулевски 100 долари австралијски, Спасе и Паца Балтовски 100 долари канадски, Трајче Милан Балтовски 100 долари австралијски, Борис Брајанов Танчевски 100 долари австралијски, Никола Бушовски 10 евра, Васко Бушовски 10 евра, Цане Бучуковски 1000 денари, Драга Соклевска 500 денари, Мара Лингуровска 1000 денари, Борис Брешовски 100 долари амерички, Диме Пере Мачковски 1000 денари, Владе Цицковски 1000 денари, Лилјана Бимбиловска 1000 денари, Димче Миле Баджовски 1000 денари, Драга Бурневска 500 денари, Зора Врклевска 100 денари, Пандо Валајчовски 500 денари, Пецо Пандо Мачковски 500 денари, Миле Цицковски 500 денари, Владе Момицовски 5 евра, Славе Бобковски 500 денари, Мира и Цане Зенговски 20 долари австралијски, Лупчо Ночевски 500 денари, Јовчевски Димитрија 1000 денари. Вкупната сума со се приходот во црква и диск, од диск собрани се 3750 денари и ресто пари во црква 23600 денари или вкупно 27400 денари и девизи евра 225, амерички долари 400, австралијски 800, канадски 300 долари. Тоа е од денешниот ден. 2015 година манастирот го посетија нашите иселеници. Линда и Зоран Мондовски 100 долари канадски, Силвана и Слави Ѓоревски 100 долари, Лилјана и Тоде Рашковски 100 долари амерички, Вера и Никола Балтовски 100 долари австралијски, Виолета Антони и Лупчо Мандровски 50 евра, Ибраим и Сузана Зеревски 10 долари австралијски, Вера Ѓорѓи Цицковска Америка 50 долари, Томе Ѓорѓи Јаревски 100 долари австралијски, Драги Ѓорѓи Јаревски 100 долари австралијски,
Marijan Ivanđel Cvetanovi od Novaci, Австралија, 100 долари австралијски. Борче Лозанов од Америка, 50 долари амерички. Васил Пенувчевски, 200 долари австралијски. Елица Лавчановска, 100 долари австралијски. Вера Попова, 50 долари австралијски. Зора и Тиро Балтовски, 100 долари австралијски. Тоде Иван Мачковски, 100 долари австралијски. Горан Голубовски, 100 долари австралијски. И Васил Дьоревски, 20 долари амерички. 2015-та, значи, го подари манастирот. Манастирот го помогнаја и Горан Стојановски, Роберт Кипрошки со групата од дистрибуција, менување на кабел, самоносив кабел, како и ново сандуче со струјомер. Тоа е. Ова, сето што се прави акцији, најдовме и спонзори. Бев малце со растрчување ваму таму, требаше да имам печат од тајче и жиро сметка, иначе тоа ќе биде накнано, ќе кажеме на водици колку пари ни дадоа спонзорите. Бев че автопромет Петко овој што е во фрижидери ми обеќа детето Дан, Димитар Милевари, че само донеси писмо со печат и ти префрлиме. Што ќе префрлат не знам. Бев во Бидловската млекара на Гагачо сину Томче, се знаеме, и вртеја паре, ми рече донеси милиони писмо, ќе префрлиме нешто. Бев во Космос, сакав да добијам пиво, Златен Дап или Крај Марко, и тие ми побара писмо, ама трајче беше зафатен со жената дека овеше Скопје, и така не можеме да ома. Мислам дека тие шо веќа нема да... Преображение тоа ќе устуриш. Да, да. Е, сега после Лазот Бистрица. На помош дај. Лазот Бистрица ми даде еден сандук јабока. Крцуло ми даде сок, нешто кисела вода. Зборав со директорот на Пелистерка, а тука е и зет му на Ѓорѓи Главе, Сотир. Тој требаше да Сотир да му кажи да земам вода, ма не успев. Те едни му кажува другио, главно и вода имаме одведено во Пелистерка. После Крцуло го кажа Симе од Канино. Мисле да дај нешто за пивти, да нешто повеќе, али нешто даде тука сме. Чаче нешто даде леп. И можевме повеќе, али за наредниот период мислам дека овој празник да продолжи вака. Да продолжи нешто, да види како Меркурија ше ово барешани, повеќе народ да има. И мислам со донации, ќе се ова што се јади, што се пие, тие што ќе носат пак, мислам и напиени, и па да има за манастирот тука, да им мислам дека ќе биде се добро. Да е благословено ова лето, Господово, Господ Бог, да дарува величето лето, да сте ви сите здрави и живи, и по молитвите на Свети Василий, во Буково ова лето, Господо, да има повеќе венчарки и крштевки. Нека да Thank you.
сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари. Што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра волја и со добри желби. He was a desperate little man. He carried two guns every day. He shot a man on a West Virginia line. I'd have seen John Hardy getting away, poor boy. I'd have seen John Hardy getting away. Went up on that three stone bridge, thought he was free. A thief to Maine, and he caught him by the arm. And Johnny come and go with me, poor boy. And Johnny come and go with me.